Според испитувањето на Институтот за јавно здравје во нашава земја има околу 10.300 до 10.900 лица кои проблематично употребуваат дроги, од кои најголемиот дел инјектираат дроги. Од нив на третман се околу 1500 или 15%, што е многу низок степен на покриеност на популацијата. Според европски стандарди, државата има добра политика ако барем 60% од популацијата на корисници биде во контакт со некоја програма за лекување. Очигледно е дека ние сме далеко од тој стандард. Бидејќи дрогите се достапни на секој чекори во локалните средини, што е потврдено од истражувањето на Центарот за развој и унапредување на јавниот живот на Тетово во 2011 година и полугодишните и годишни извештаи на СВР Тетово, бројот на корисници на дроги секојдневно се зголемува. Во Центарот за намалување на штети Тетово, заклучно со мај 2014, евидентирани се 280 корисници. Оттаму и информацијата дека се поголем број на млади експериментираат со дрогите, а се поголема е присутноста на разни дроги во локалната средина. Заради тоа, сметаат во Центарот, време е локалните самоуправи и градоначалници активно да се вклучат во градењето на превентивни механизми и стратегии и да ги надминат сопствените суети и изнаоѓање на изговор дека тој проблем треба некој друг да го реши. Со градењето на инклузивен и партиципативен пристап од страна на сите локални чинители, особено локалните самоуправи и градоначалници, сите треба да ја почувствуваат својата сопствена одговорност и улога во решавањето на проблемите поврзани со дрогата, се вели во соопштението од Центарот за развој и унапредување на јавниот живот во Тетово по повод 26 јуни, Светскиот ден на борба против дрогата.